во дворот бев, си јадев доручек. Појадок. Но од тоа се взем водата во ранецот и ми го немаше. Прошетавте ли низ целиот двор? Да, прошетавме секаде го побаравме, никаде го нема. Што имаше во ранецот? Сендвич и вода. А што доручкуваш? Сендвич. Сендвич викаш, а? Да, не знам што имало поврзано со мојот ранец, но... Што? Да. Што имаше во сендвичот? Па, еве, му беше со майонез, базилион и така да, кетчуп. Но не сречен? Да. Но не си имаше, викаш. Ова е сериозна работа. Мислам дека ќе треба да одиме дека директора. Да, мислам на опција ни. Ајде. Ништо, ајде ќе мора да одиме. А би Иван? Што? Дојди малце. Да. Ова што е? Нанес. Ајде сега сендвичот. Кај мен. Господине, сендвичот близо до веќе нема... Ајде, слободе си. Ајде, ајде, ајде. Ајде. Чува, бе, кај се бе. Не е сендвич. Тинтири-минтири-тинтири-минтири-шоу! Сега ќе ви кажам една математичка финта. Шест по девет плюс шест плюс девет е еднакво на 69. Тинтири-минтири-шоу! Дабарите често носат торбичка под пазувите за да собираат храна и омилените камчиња. Ама не јадат птици. Тинтири-минтири шоу! Замислете, сладоледот на Сапче го измислило дете на 11 годишна возраст. А како се викаше? А не пишуваше. Тинтири-минтири, тинтири-минтири, тинтири-минтири шоу! Извини, играчка, не кев да те скршам. Ете, само си призна дека го скрши. Добро мислев на тебе дека па ти не... го скрши. Ете, гледаш дека ти го скрши. Ема не знам, дете, сакаш, не кеше да те скрши, извини, и ти не му се изнаш. Не, просто не го скрши, Фио. Види, види, види што му направи. Извини, уште еднаш, нема да се повтори више. Тинтири-минтири, тинтири-минтири, тинтири-минтири шоу! Дали сте знаеле дека жирафите можат да си ги чистат ушите со јазикот? Тинтири-минтири шоу! Дички, да ви кажам нешто. Јас сум толку добро воспиени, што тоа можам да го направам со затворени очи. Тинтири-минтири шоу! Сите деца што имаат 6 години се смеат 300 пати на ден. Јас имам 6 години. А јас 8. Вие големите 13 пати. На ден? Да. Тинтири-минтири, тинтири-минтири, тинтири-минтири шоу! Ај,
Ајде, народе, повелете! Дојдете да го видите моето чудовиште! 50 денари едно диркање! Загарантирано дека ќе се исплашите до коска! Ајде, доаѓајте, доаѓајте! 50 денари! Ајде, повелете! Добро, ја јас ќе видам, па што? Нема шанси да се исплашам. Да, стоја. Ти ја знам лозинката! Ајде, ајде, следниот, не се скрджавете, 50 денари! Не, не, што си се развикала толку? Еве, јас ќе го видам, сигурно нема да се сплашам. Ти ја знам лозинката! Ти рекол дека е страшно? Ајде, ајде, луѓе, повелете! Ајде, ајде, следниот, доаѓајте, само 50 денари! Диркање на моето чудовиште, ајде! Дај да видам какво е тоа чудовиште. 50 денари прво. Што? 50 денари? Ти ја знам... Чекај! Чекај! Врати се, ми пропадна бизнисот! Еј, парите! Тинтери, минтери, тинтери, минтери, тинтери, минтери, шоу! Тинтери, минтери, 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 шоу! Thank you.
Тинтери, минтери, тинтери, минтери, тинтери, минтери шоу! Причината поради која знаменијата немаат виолетова боја е тоа што понано виолетовата боја била поскапа и од злато. Тинтери, минтери шоу! Дали сте знаели дека лимонот содржи повеќе шекер од колку јагодите? Тинтери, минтери шоу! Луѓето не киваат додека спијат, зашто мозокот го исклучува рефлексот за кивање. Тинтери, минтери, тинтери, минтери, тинтери, минтери шоу! Дечки, да ви раскажам една приказна. Еднаш, многу одамна, во една куќа, живееле многу глувци. Кога мачката слушнала за ова, си рекла: «Хм, ова е вистинското место за мене. Одам да се гостам». Кога стигнала во куќата, почнала да ги лови и да ги јаде глувците. Дечки, дојдете вам. Најдов скришно место. Дечки, да побрзаме! Мачката ми е за петици! Со своите се браќа сестри! Што? Кој? Каде? Мачката! Мачката иде! Што? Страчката иде? Ма! Мачката! Што? Мачката, леле мајчице, се плашам! Не, тука се плаши, тука бегај! Отидов! Кога виделе глувците дека никако не можат да ја побегнат на мачката, одлучиле да се скријат во своите дупки. Мјау! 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 Хм, овде нешто чудно се случува. Морам да смислам некој трик и да ги натерам да излезат од своите дупки. Одеднаш мачката се сетила. Легнала на подот, како да е мртва, со нозете нагоре, а со опашот надоле. Ей, браќа, сестри, оваа мачка не мрда, изгледа псовисала, а може би и не. Што, се вакумирала? Абе, не бе, тапча псовисала, умрела, не е дел од живите. Сега, слободно можеме да јадеме да се веселиме. Може би се приправа. Ајде да бегаме. Не дозволувај да бидеш измамен од некој што еднаш се покажал како опасен. Тинтери, минтери, тинтери, минтери, тинтери, минтери шоу! Замислете, во Јапонија се смета за среќа ако сумо борач ви го расплаче бебето. Тинтери, минтери шоу! Е, погледни во небото. Што е тоа? Не е птица, не е ни авион. Чекај, змија е! Аха, има само 5 змии што можат да летаат повеќе од 100 метри во воздухот. Чуваш? Тинтери, минтери шоу!
Еден, два, три, четири, пет, шест. Никой човек во светот не може да свитка лист хартија повеќе од 7 пати. Тинтери-минтери, тинтери-минтери, тинтери-минтери шоу! Ајде, јас ќе бројам. Фауна или флора, бројанка, таја спора, цвеке или зајак, да победи кој е најак. Дара, ајде, јас ќе го држам кошот. Ајде. И јас сакам да го држам кошот. Не може, Румен, мене ми се падна. Ето на Сливија давам топка. Ајде се смениме, јас ќе ти дам цела кеса бомбони, а ти мене една топка. Благодарам. Боли. Каде си ти до сега? Како ти текнова? Омилена приказа ме е Ровенци, Јованци и Марика. Добро. Браво, Румен. Ето што значи да читаш. Тинтери-минтери, тинтери-минтери, тинтери-минтери шоу!
Орангутани, нешто. Нешто лута да носиме? На какво е лута? Остави ме сега, видиш, ово, си читам, си информирам. Лута си, дай вам да. Дай да остави. Кажи ми, што ти е лута си, значи знам. Е, оно е клемпави от Мартин, от Канес. Што, заради него се нервираш? Абе се допира, мене ке ме зафркава. Шегува. Ким се абува, скрием брой, па шо ми се беа, он ненормална ли сум? Па та ли го беа, дай да му се јавиме ние. Што? Ке му се јавувам, ти изиграам како него јави му се, кажи му што мислиш. Ајде, јави му се. Ма кажи ми што да му кажам. Чекај. Ајде, ќе ти кажам. Кажи ми што да кажам. Ма кажи му што мислиш ти, ние паметни, ова глупави сме. Со наслике се зафркаваш ти, ние не сме петгодишници. Кажи му нешто тоа. Ало, што мислиш бе ти, ние паметни, ова глупави ли сме? Ти знаеш ли со кого се зафркаваш, бе? Шегуваш. Уште еднаш ако се јавиш, ќе те пријавиме. Уште еднаш ако се јавиш, ќе те пријавиме. Слушаш? Слушаш ли, бе? Секретарка? Која е тоа? О, па не можеш да го добиеш. Таа се појавува, знаеш. Кога не можеш да го добиеш, има секретарка. А кај се појавува тоа? На телефон, нели, кога не можеш да го добиеш, па таа се појавува. Па не можеш да ја видам, не се појавува. Па не можеш да ја видиш, таа таму зборува. Чекај, таа работи кај него? Не. А плати, дава, или? Ох, не разбираш. Добро, не е важно, ајде се збуни, ајде. А, бе, не разбирам. Бесплатно, така само као услуга му прави. Така не, сигурно не, е шо робни радиш. Не, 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 ни тоа, добро, не морскај. Кат, супер сте, одличен ви е скетчот, браво, браво. Ајде. Фала Богу, еден добар скетч. Тинтери-минтери, тинтери-минтери, тинтери-минтери шоу! Добро, брака. Знаете ли дека пингвините имаат одличен слух и ако ушите не се гледаат? Како е тоа можно? И нема нешто посебно, треба само да имаш талент. Окей! Во Нов Зеланд има повеќе овци од колку луѓе. Тоа така видат. Нилскиот конј има посилен грис од крокодилот. Мам! Ало, мало бе. Чекај, треба нешто да кажам. Ајде, чао. Рикањето на ноот е погласно од лав. Тинтери-минтери, тинтери-минтери, тинтери-минтери шоу! Ништо е домашно. Да не ме прекинав ако сабе. Не. Ей, но и се може да ни помогнеш? А, па, овие, па тебе, Ана, овие, скоро сите ти се грешни. Зошто овако овие се многу лесни за задачи, ама... Добра, нема врска. А, овие? Сеја ќе проверам. Ова не ти е точно. Ова ти е точно. Сега ќе ти напишам некои одговори, ти ќе ги повтори. Еве, овие што ти ги напишам, поправи. Ете така. А се гледаме, дечки. Чао. Ајде, чао. Уф, добро, не побежи домашното. Сега ќе имаме питки, што ни ја кажа. Ана,
добив петка, види. Вау, и аз добив петка. Тоа е за што ни помогна Нина. Да. Сите ми ги реши мене. Се имам петка. Да, исто и аз. А сега ти се јасни задачите? Ба да кажам, не ми, за тоа само што ми ги реши, си имам петка да сега. Исто и аз. Ало? Ей, ало, Нина. Ана, те молам дојдете со Нина кај мене дома, на вистина, морате да ми помогнете за домашното по француски. Имам многу за учење, а и ништо не разбирам. Вие имате петка француски, вие сте многу добри по француски, ве молам дојдете. Добро, чекай да ја праша мајка ми. Се што ќе правиме? Не знам, ај глуме мајка ми, боже, не напуштат, молам. Ајде. Еве ти еден мајка ми, Нина. Ало, јас, Ана, не ја пуштам, имам многу за домашна. Во ред, нема потреба, ќе помадам помош од некој друг. Пријатно. Добро, фала Богу, се спасивме. И сега што ќе правиме? Не знам. И видео ва сека? Видео многу баба. Фала, многу баба сека. Многу ме лошо мене. Тебе? И мене. Боже, нема да отимам во школа. Ало, дечки, ќе дојдете кај мене денеска и не грижете се за домашното по француски. Ми помогна ми и затоа сега имам петка. Е, не можеме, Нина, но во болница сме, многу не е лошо. Што ви е? Подаш бе да не ти кажам. Па што ви е? Ке се смееш, нема. Нема да се смеам, па ние сме другарки. И се паници имаме. Леле, многу ми е жал. Ако треба, можам да дојдам со вас во болница, ако ви треба. Не треба, не се секира. Епа, во ред, јас ќе одам на роденденска забава кај Мија. Ајде, се гледаме. Чао. Тинтери-минтери, тинтери-минтери, тинтери-минтери шоу! Дон иде, камера иде. Не, само нешто да ви кажам, треба... Не може. Шеста сцена. Не е добро. Една скала по-ниско. Извинете, само малко режисира, ама... Тон иде, камера иде, акција. Камера не оди, значи треба нешто само да ви кажам, може ли? Не може. Клапа. Режисер, умрам. Урам тото. Хајде. Шеста сцена. Канина, ајде пеј. Браво, браво, одлично. Ама не е одлично, батерија немаше. Тинтери-минтери, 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 тинтери-минтери,